Драги гледачи, добро вечер. Ова е новото издание на емисијата за македонските работи. Мој вечерашен гостин е професор доктор Лазар Јовевски, кој што е редовен професор на правниот факултет Јустинијан I при УКИМ во Скопје. Лазар, ти благодарам првин што дојде и да разговараме на наши теми кои што честопати може да бидат и подолги и пошироки. Благодарам. Благодарам, Наташа, за поканата. Со радост се одзвав и навистина е голема чест и задоволство што сум гостин во твојата емисија. Мислам дека правиш одлични емисии од тоа што можев да видам до сега и верувам дека ќе го задржиме вниманието на гледачите и ќе понудиме интересни теми, содржини, информации кои што ќе направат и одредени трансформации. Секако, замислата за емисијата беше да се начнат теми од обштествените и од хуманистичките науки. А следејќи те тебе, знам дека си и прилично активен, не само при самиот факултет, каде што го предаваш трудовото право, таму си редовен професор. Да. Гледам мноштво активности, многу размислувања, многу проекти и често си активен и да не забораваме главната тема околу трудовото право и се она што го обкружува трудовото право, за мене тоа е многу широка и територија и тема, бидејќи јас барем тоа го доживувам од историски аспект барем, а со појавата нели на капитализмот и многу нешта во појавата на капитализмот и како идеологија и како формација општествена и така натаму. А особено сакам да почнеме најпрвин со кратка анализа на поимот што е тоа држава, бидејќи видов дека уште вчера спомнуваше една многу интересна тема за институционалната катастрофа во Македонија. Па за да дојдеме до главната тема, ајде да прозбориме прво што е државата, бидејќи многу често ние знаеме да ја спомнеме државата, ама не сум сигурна дали сите мислиме на истото. Па, добро, има еден француски крал, Луи 14, кој што велеше на времето «Лета се муа», «Државата тоа сум јас». И ако се водиме по таа негова максима или реченица, тогаш државата нели ќе биде олицетворение на една персона, на еден лик, на една индивидуа која што е всушност оној амбасадор или лична карта на државата. Да, секоја држава модерна барем има дали е тоа човек, дали е тоа политика, дали е тоа одреден спецификум со кој што ја препознаваме меѓународно, која и држава да земеме во светов денес, не асоцира на нешто, дали, да. Која земе Русија е едно, Кина е друго, Бразил може би на трето, Соединетите Американски држави нешто четврто не асоцира, Саудиска Арабија на пето и така натаму. Некогаш е тоа индивидуално, некогаш е колективно како впечаток. Меѓутоа, ти на почетокот добро спомена дека да, трудовото право и сето она со кое што јас професионално се занимавам и која што е навистина сметам една голема привилегија за мене, но во исто време и одговорност за тоа што трудот, работните односи се нешто што се поврзани со секој човек. И тука би го започнал одговорот на твоето прашање. Секој човек во неговото битисување, во неговото постоење и трудово битие. И таа негова трудовна појавност ја манифестира надворешно и без разлика во која обштествена економска формација сме. Значи, во која обштество? Дали сме рододелство, или сме капитализам, или комунизам? Дали сме среден век, антика или постмодернизам? Човекот ја носи, го носи тој набој, тој креативен набој, кој што многу пати, многу често се манифестира преку трудот. Е, сега, ако гледаме историски наназад, уште пред да постојат организираните држави, луѓето биле трудово активни, Абсолютно. Работеле. Да.
создавале, дали орудија, дали обработувале земја, дали ловеле и тоа е одредено дејствие, акција со која што требале да се прехранат. Или војувале, или освојувале. Веројатно, значи, да, правеле одредени активности, кои што им помагале најчесто да си голеснат и подобрат животот, или биле за одбрана, за некои други воени активности кои што постоеле и во минатото, но за жал и денес. Е, сега, ако така го сватим и го разбереме ова, тогаш неминуно следи, Наташа, еден заклучок, а тоа е дека всушност низ историјата секоја општествено-економска формација и незината промена или еволуција низ вековите, низ милениумите е не ништо друго, не повеќе, туку начин на кој што човекот или општеството го уредува прашањето за трудот, односно за работата. Еве пример. Ако зборуваме за рододетелство, тогаш самиот термин рододетелство е начин на организирање на работата на трудот преку робски труд, преку луѓе кои што се сметале за ствари во тоа на латински рес, нели, тие што се парници кеме разберат, но еве и за пошироката твоја гледачка публика тоа ги сметале за орудија и тоа е начин на кој што ја организирале работата односно трудот. Ако го видиме феодализмот исто така. Начин на кој што се уредува трудот. Капитализмот апсолутно начин на кој што ги организираме економските односи, односно трудовите односи кои што всушност се манифестација на човековата активност, дали е мисловна, дали е мануелна, како активност во економијата, во производството. Истото и во социализмот, истото и капитализмот. Заклучокот би бил дека трудот, работата, човековата активност е многу постара и од државата, и од правото, и од различните концепции денесни, културолошки, социолошки, какви и да би се. И всушност, историски, вистина непобитна е дека начинот на кој што го редуваме трудот, всушност, е начинот на кој што зборуваме дали е работодетелство, капитализам или социализам. Е, сега, во однос на државата, Државата како организиран систем, знаеш, луѓето, ја не сум теоретичар на државата и на правото, мислам. Јас сум сепак човек во една друга дисциплина, но секако како правник не се чувствувам и помалку повикан да размислувам на овие прашања, да ги проучувам и да еве разговараме и со тебе. Самата држава е една организирана формација која има за цел или имаше за цел, првичната идеја е да помогне на општеството, на човекот, на колективитетот, да функционира во ред и во мир. Значи, да има ред во меѓусебните човечки односи и да има мир. Од каде потребата за држава? Па токму од недостатокот на ред и мир, односно свесност, низ историскиот контекст на човекот, односно на колективитетот, да може без одредена организацијска формација или структура да функционира. И ако ги гледаме сега аспектите на државата, односно незините елементи, како што се судството, како што е правото, како што е, да речеме, војската, да, полицијата, или бюрократијата. Бюрократијата, така е. Сите тие, нивната етимологија, нивното создавање, низ историскиот контекст, неминовно ни упатува до заклучувакот дека сето тоа е направено за да можат луѓето по-добро, по-лесно, по-ефикасно да се разберат меѓу себе, да функционираат и да имаат заедничка, би рекол, мисија, односно визија, да се движат напред и да напредуваат низ живото, да бидат организирани. Се покажало, па и денес тоа, веројатно, не е многу поразлично, дека доколку државата со своите елементи, односно институции, не е во фокусот на постојањето на човечката цивилизација, односно на модерното општество, па и античкото и архаичното, всушност луѓето немаат начин, немаат инструментариум, немаат зрелост како да ги уредат меѓусобните односи, а тие да бидат во хармонија. Е, сега, парадоксот кој е? И покрај тоа што се направи држави, што постојат држави, па до ден денес, еве до 21. век, овој модерен век, всушност државата не успева во целост да ги оствари идеалите на создавањето, односно на незиното постоење. Не се успева да се дојде до ситуација, до оној аспект да државата воспостави хармонија, да воспостави еден баланс, да воспостави еден ред и мир кој што е на високо ниво
внатре во самото општество, но и помеѓу интеракциите помеѓу самите држави, односно самите општества. И ако дозволиш, еве јас тука да си поставам едно реторичко прашање и на себе и еве пред тебе, но и пред почитуваните гледачи. Зошто е тоа така? Зошто не се успева? Според мене одговорот би бил затоа што државата како човечка творевина, значи како човечка, како нешто што човекот го направил, не може сама по себе, не е услов кој што е целосно комплетен за да го оствари тој идеал. Човекот, Аристотел вел, ние сме политички битие, зоон политикон, но ние сме и многу повеќе од тоа. Ние сме и духовни битија. Ние сме и луѓе кои што сакаат да градат социјални релации, социјални односи, психолошки битија. Функционираме во трилогија, би рекол секој човек индивидуално, но тоа можеме да го гледаме и во рамките на самото општество и самата држава, нели, како индивидуи, дух, душа и тело, нели, а како држава, неслучајно па ја имаме и таа поделба, нели, на властите, законодавна, извршна, судска власт, како повторно како една трилогија. Сето тоа мора да биде во хармонија, но за да човекот се реализира во својот комплетен потенцијал во една држава, не му е државата доволна сама по себе со незините елементи, туку тој мора да доживе едно подлабоко внатрешно ослободување, би рекол, една внатрешна радост, која што, да, државата може да ја охрабри, да ја потикне, да ја активира, например, владење на право, ако има, функционален правосуден систем, тогаш тој концепт на известност и на ред, кој што постои, како, кој што треба да инклинира кон правда, кај човекот предизвикува задоволство. Но човекот е и многу повеќе од, би реко пак повторувам, правно или политичко битие. Затоа државата помага да човекот како индивидуа и општеството како колективитет се ги постигнат своите цели и идеали. Но тоа е процес на зреење. Лично сметам дека во перфекционизам никогаш не можеме да го направиме тоа како цивилизација, како земјани, како луѓе кои што живеат на планета Земја, но можеме да се стремиме кон совршенство. Совршенство и перфекционизам не е исто. Совршенството е процес на усовршување, во таа смисла го кажувам и го разбирам, како процес на усовршување кој што значи зреење на индивидуално ниво и на колективно ниво. Ако државата помага да човекот зрее како личност и како колективитет, според мене таа држава е успешна. Ако државата го гуши човекот како индивидуа и од друга страна не овозможува како колективитет, како заедница, како општество на интеракција на индивидуи, исто така да зре, односно ги гуши колективитетите, иницијативите на колективно ниво, повторно таа држава е неуспешна или помалку успешна. Како тоа ќе го примениме? Јас извинувам. Еве, ова се покажува дека сум јас и битие кое што е живо. Да. Покрив духовноста. Добро, Наташа, ти денеска имаш и посебен повод, ако смеам да, да споделам и со јавноста. Денеска, колко што чув, стана баба. Да, и сепак тоа не е мала работа. Доби внук. Така да, еве, јавно честитам за внукот и сакам да ти пожелам да е здрав и жив, да е благословен, да ве радува во семејството, да ви носи многу радости и да ви се зголемува семејството и понатаму. Добри сме сега. Живи бити, ама меѓутоа, ние нашата тема си ја следиме. Сакав да те прашам, кога ја даваме оваа обшта формулација и кога ќе ја примениме во нашите современи услови, каква држава имаме ние? Дали е таа хуманистичка или социјална, како што ни пишува во Уставот? Дали е тоа држава која што го цени трудот? Дали го издига трудот како вредност на создавање на други производи, нели, и други вредности?
Бидејќи многу, многу пати сме сведоци дека поимите на политичките опции треба да бидат државни опции. Како еве ние да помогнеме со нашата ученост на сите оние што представуваат политичка гарнитура или некоја обштественост, да знаат каде им е линијата, а каде е линијата на државноста и каде е на партийноста или на другите формации? Па би рекол, за оваа тема сега би можеле да зборуваме веројатно до утре сабај. Да. Меѓутоа, според мен ова е навистина едно прашање кој што е суштествено за македонската држава, за македонското општество, за македонскиот граѓани. Да. Но одговорот според мене не е премногу сложен. Би рекол, во неколку реченици би можел да го кажам, па потоа да го еве заедно образложим или да го расчинам понатаму низ дискусијата со тебе. Државата е добра или не, или би рекле политичките теоретичари, функционална или не, доколку овозможува на индивидуата да напредува како личност, како индивидуа, значи на човекот, и да напредува како колективитет, значи како општество, дали ги постигнува оние елементи на индивидуална реализација и среќа, радост индивидуална, дали помага во тој процес, и дали помага во симбиоза, синхрон на во колективитетот на различните индивидуи, односно нивно согласување да се движат во синхрон во еден правец, би рекол, не едно да има едно умие, туку во различното умие, во различните идеи, светогледи, филозофии на живење, па и политички опции така натаму, дали како општество, како колективитет се синхронизираме со заедничка цел и визија одиме напред. Во однос на ова, веројатно нашата држава не е на нивото на кое што нашите граѓани тоа го очекуваат. Не ги постигнува овие елементи или овие свои цели, ниту кај индивидуата, ниту во однос на колективитетот. Кај индивидуата, имаме како резултат на непостигнувањето на овие цели, имаме голем одлив на индивидуи, на граѓани на Македонија, кои што заминуваат надвор од Македонија. Тоа се млади луѓе, но не само млади. Заминуваат и средновечни, и постари. Заминуваат секој што не се чувствува дека може да достигне личната среќа на животот, полнотата на животот во Македонија. Некои луѓе бараат повеќе индивидуално, некои бараат помалку. Кои какви да има амбиции, желби или соништа? Без разлика на тоа, самата држава треба во системот, во органите, во поставеноста на правниот систем и организационниот систем, да овозможува да секој индивидуа, која повеќе, која помалку се доближува до тие лични цели, да му помага на човекот полесно да ги остварува личните цели. И како може тоа да го направи? На многу едноставни начин. Да ги плати, например, соодветно, добро вработените во јавната администрација, да ги обучи добро и да се постават вистински луѓе, професионалци, зборам само за јавната администрација, да, на вистинските места. Тоа ќе продуцира, научно е докажано, ќе продуцира професионалност, ефикасност, добробит на работното место на овие вработени административни работници, кои што тоа ќе го проектираат кон клиентите, односно странките, односно граѓаните. Ќе имаме многу повеќе професионалци кои што се насмеани, кои што се волни да си ја завршат работа професионално, да излезат во пресрет на потребите на граѓаните, наместо да имаме непрофесионален кадар, луѓе кои што се незадоволни на работни места и незадоволството продуцира и незадоволен или би рекол лош однос кон работата, а ако работата ти е со луѓе, тоа е навистина погубно затоа што ти лошо се однесуваш кон луѓето, кон граѓаните кои што доаѓаат да бараат одредени услуги. Ова малку име навраќа на она првичното што го спомна, за трудот. Доколку трудот се издигне на ниво на вредност, нели, бидејќи сепак ние како човечки битија од сите останати други живи суштества се разликуваме со трудот. Да. Мене ми пречи во оваа наша современа држава што трудот не е земен за мерка единица која што треба да се вреднува, бидејќи имам чувство
дека младата генерација најмногу е напушта земјата, како што спомнуваш, дека многу мина заминуваат од државата, бидејќи трудот не е земен за вредност, туку е нешто друго земено за вредност, дали моќта или власта. Да, младите луѓе, особено денешните млади луѓе, зборам од по 2000-тата навака, па и крајот на 90-тите, се луѓе кои што, млади луѓе кои што ги разбираат малку подлабоко работите, поинтуитивни се, не можете так, туку така, тоа се дигитални генерации, млади луѓе на социјалните мрежи, кои што растеле из едни други премрежа, не се тоа генерациите по Втората светска војна, ме разбират. И сега, овие генерации многу побрзо ги разбираат работите, нашиот народ, вели, ги капираат. Им е јасно што е и како е, каде е. И многу побрзо донесуваат одлуки, затоа што во оваа ера во која што живееме, во која што веќе започнуваме со петата индустријска револуција, не четврта, туку петата индустријска револуција, веќе мобилноста на трудот и барањето на професионална реализација надвор од националните граници или од твојот колективитет, многу побрзо, многу полесно, поефикасно се реализира. И они таа шанса, таа можност ја користат. И тоа многу интензивно и заминуваат барајќи ја професионалната реализација. Но, светот на трудот и денес, и во Европа, и во светот, и, има една нишка на илузија, каде што ние мислиме дека одредени аспекти кои што не можеме овде да ги оствариме или во нашата заедница, во нашата земја, во нашата економија, ќе можеме многу поефикасно, побрзо, подобро да ги оствариме надвор. Да, тоа е таа голема слика, но деталите ги прават нештата да бидат вакви и онакви. И таму, каде што ќе се оди да се работи, се бара професионалност, се бара посветеност, се бара дисциплина. И таму треба човек да биде креативен, да има карактер со плодови, со вредности во карактерот кои што ќе манифестираат одредени доблести во рамките на трудот и работата, лојалност, например, и во Македонија се, да кажам, вреднува во одредени аспекти, зборам за бизнес секторот, и се вреднува во Германија и во Австралија. Аспектот на трудолюбивост се вреднува, повеќе или помалку, во секоја економија. Е сега, постојат ситуации и случаи, каде што кај нас тоа е девастирано, во, до крајни граници. Има впечаток дека најмногу во јавните предпријатија. Знаете зошто, Наташа? Затоа што во јавните предпријатија се губи аспектот на професионалност. Секој јавно предпријатие, па нека и државен орган, нека и министерство, додека не се разбере дека треба со јавната служба, со јавната работа да се управува со аспектот на бизнис менеджментот, односно да сметаш дека успешно ти е јавното предпријатие како да е твое, абсолютно, така да го водиш. Да, како општо добро да го земеме. Оно е општо добро, да го гледаш ти како да е твое. Мислам на како... свест. Така е, да, токму во свеста, но во делот на разбирањето да го гледаш како своја компанија, која што ти си основно да ја водиш, ако си директор, министер, некој управител, како и да си во звањето во рамките на јавната институција, додека тоа не се разбере, не може да оди напред. Што и даде, ме разбирате. Ако ти семејството, еве, од семејство да почнеме, ако семејството не го чувствуваш за своите партнер, партнерка, децата, не ги чувствуваш за близки, немаш длабока љубов кон нив и посветеност и одговорност со тоа, тогаш ти не можеш да просперираш ни да оди семејството напред. Исто е и со компанијата. Ако не ја гледаш како нешто што ќе си одговорен, каде треба да вложиш време, енергија за да оди таа напред да биде успешна, тогаш површен си. Најчесто е површно, врзани се одредени раце во нели таа преносна смисла на менеджментот, не можат да реализираат одредени идеи заради одредени политички притисоци, заради политички доктрини и така натаму, и се создава една, би рекол, од една почетна позитивна клима на делување, се доаѓа до, би рекол, едно спласкање на ентузијазмот и на крајот една рамнодушност. Многу често тоа го гледам низ децениве, да се луѓето веќе рамнодушни и се свртуваат кон лични интереси, не во смисла лични интереси да напредува на предпријатието, министерството, службата, туку лични интереси за да се остварат свои лични амбиции, дали се тоа материјални или се позиција на мок или влијание во општеството и така натаму. Значи во тој контекст се оди финансиски интереси лични, така да
тоа сето, овие млади луѓе, кои што, но и повозрастните секако, го забележуваат, не можат тоа така да го прифатат, и се разочаруваат и многу често, и тоа е една од причините за заминување, и многу често го слушам оној збор, не бива. Јас не го прифаќам тоа како моја теза, јас сметам дека не бива и ќе не биде, но мора да знаеме како да се организираме, бидејќи ова веќе неколку пати го спомнав и во друга прилика. Ние како индивидуи сме веројатно многу добри. Имаме брилјантни индивидуалци во Македонија, во разни области, од бизнис, од наука, култура, па и во оние дејности кои што се трудува екстензивни. Значи имаме одлични индивидуи, но мора да научиме да работиме тимски, да делуваме тимски, да знаеме да формираме тимови, добри тимови, и да тие тимови се функционираат. Тоа ни недостасува, затоа што не сме го имале, еве ти тоа можеш да го констатираш од твој аспект како историчар, не сме го имале во контекст на нашата историска меморија во последните векови наназад, затоа што секогаш сме биле дел од големи системи, обштествени, да, државни, да, економски системи. Дали е тоа Отоманската империја, дали е тоа Византија, дали е тоа некоја друга федерација, дали е Југословенска федерација, дали е кралство ова или она. И во тој контекст ние сме одлични во делот тоа на координација кога имаме лидер и кога ни дава одредени аспекти, не води со некоја визија и цел. Македонскиот индивидуум, македонскиот граѓанин, македонскиот човек многу добро функционира. Но низ тие векови, веројатно, немавме, би рекол, школа, менторирање во контекст на тоа да ние бидеме лидери, да ние функционираме како лидери. Оти има едно многу важно правило кое што функционира не само во македонски контекст, туку во планетарен, во светски контекст. А тоа е следно. Робот, човекот кој што е роб, така, можеш да го ослободиш физички. Но ако не се тој ослободи од робскиот менталитет, од робскиот ум, тој ќе биде слободен човек кој што се движи по улица слободно, живее слободно физички, но во умот и во духот тој ќе продолжи да биде роб. За да излеземе од тој робски менталитет, би рекол, како општество, како колективитет, нас ни треба процес на зреење. Треба да сватиме дека ние можеме да успееме, дека ќе успееме, дека имаме иднина, да поставиме одредена визија, не за 5 години, за 50 години, па за 500 години, зошто да не? Ако една Кина поставува визија за 500 да. Години и вели дека во следните 500 години, дали ќе биде тоа сега или за 100 или за 500 години, Тајван ќе биде дел од Кина, зошто и ние како држава, како општество да не гледаме малку подалеку визионерски. Треба да се научиме на тоа. Пред да почне емисијата, ние и разговаравме нешто на таа тема. Прво е спомнавме свесноста, навистина ни е неопходна. Образованието, меѓутоа, образованието како алатка на сите нас, кое што ќе не води заедно со нашата визија, за да дојдеме до таа визија. И ова што ми го спомна околу робската свест, фактички ме подсети на нешто со што уште во 19. век Гоце Делчев им века, се додека не расчистите со робската свест, ослободување не очекувајте. Кога се обраќа до луѓето во Македонија и кога треба да поткрене една морална и политичка револуција, која што е многу необходна. Па тоа сакав да прашам. Дали доаѓаме исто и во ова време на глобализам, па и либерализам, како ќе ја спроведеме таа морална и политичка револуција? Свеста, духовна стапреска ми ја спомна. Да. Како ќе или ќе треба да најдеме такво лидерство, такво водство кое што ќе ги има сите тие чинители во себе за да може да делува, бидејќи сведоци сме дека ние во моментот немаме такво лидерство. Лидерството кај нас се задоволува со ситни, многу ситни небитни интереси кои што ете ги вбројме во една група, една организација, не знам, не би сакала да ги именувам со некој повисок збор, бидејќи тоа не го заслужуваат. Секоја политичка, би рекол, револуција или промена или напредување, зреење, започнува со духовното зреење, со психолошкото зреење, со промената на умот, со обновата на умот на индивидуата, а потоа и на заедницата.
сите големи работи, па и денес во модерно време, ја знам многу примери такви, и во Африка, и во Јужна Америка, и низ други делови на светот кои што се случувале, па ако сакате и пропаѓањето на комунизмот и промената, започна со промена на начинот на размислување. Доколку ние не го промениме начинот на размислување, доколку не почнеме да размислуваме, колку сега ова да звучи театрално, но јас ќе го кажам, да размислуваме победнички, дека ние можеме да победуваме и на индивидуален план како индивидуи, и како колективитет на обштествен на државен план, ние нема да напредуваме. Јас затоа многу често апелирам и зборувам дека не треба да употребуваме зборови со негативни, пежоративни зборови со кои што ќе кажеме во простор и време, преку јазикот, преку устата, преку зборот, ќе кажеме негативни лоши работи. Дали е тоа за нашето дете или е за нашата држава? Тоа не значи дека ние не ги гледаме и не ги забележуваме недостатоците, аномалиите, проблемите со кои што се соочуваме. Напротив, тоа значи дека ги гледаме. Но решението не е ако ние кажуваме ова не чини и што е решението? Заминуваме. Си одиме надвор од Македонија. Ајде да направиме да чини. Да почнеме да размислуваме ова има недостатоци, како да го подобриме, што можеме да направиме. Има тука една подлабока ситуација во сето ова, но да се навратам на ова твоја, би рекол, по-конкретна тема и прашање сега. Нашиот менталитет, и не можам тука да не го спомнам и покоен професор Чепреганов, докторот. Методија, кој што во неговите книги, кој што иначе врвен научник од Светскиков, а за жал кај нас, ете така, некако беше, барем по мојот впечаток, во маргините на обштеството и науката. Он во своите книги пишува, вели, македонското обштество, го анализира македонското обштество и вели, не е созреано, не е матурирано, често пати тоа го зборуваше, не е матурирано македонското обштество. И мене ме интересира што значи тоа, што подразбира тоа да се матурира. Матурирањето као колективитет значи дека индивидуалната зрелост на секој индивидуа е достигната на толку високо ниво и во толков процент во заедницата, за да ние веќе сите заедно сме во еден синхрон на размислување да ги менуваме работите, например, кон по-добро. Ние, ако сме во делот на незрелост или на тој робски менталитет во синхрон, сите заедно, да речем, усогласени, тогаш ги менуваме работите на кон по-лошо, наместо да одиме напред, одиме назад. И тоа на нас не се случува, за жал. Го спомна образованието. Види, образованието има две основни функции. Образованието треба да даде информација на детето, на младата личност, но информација која што ќе направи трансформација во неговиот ум, во личноста. Каква е таа информација што прави трансформација? Тоа може да биде различна информација, но пред се подразбира да потикнува размислување кај младата личност и заземање на ставови. Ако младиот човек само меморира информации, дали е тоа биологија, дали е историја, дали е право, ме разбира, дали е нешто друго, што и да е, и ги учи на памет, што велат. Само ги собира како без сеф, да доживува. Без да ги разбира процесите во позадина, без да разбере зошто дојде до Втора светска војна, без да разбере што се случува сега, зошто трудов се трансформира во оваа декада 2020-2030. Ако правникот, еве младиот правник, тоа не го разбере, само научи колку изнесува годишен одмор, каков договорот кој за вработување кои елементи ги има и како да даде отказ, значи тоа е потребно, но мора, ако сака да биде зрела личност во правото, например, мора да ги разбира процесите малку подлабоко, да навлезе што е суштината, зошто тоа така се случува. Да почне да размислува. Значи, тоа е една од основните функции, базична функција на образованието, да го натера младиот човек да почне да размислува, да добива информации, да се храни со информации неговиот ум, но во исто време, тоа е процес кој што не значи само складирање на информација, туку и размислување, обработување на информација и градење на лични ставови. Тоа е едниот дел од образованието, како концепт, а вториот аспект е да образованието му помогне на младиот човек да успешно се реализира професионално на пазарот на трудот. Значи, едно е зреење на личноста, а второ е конкретно влегување и реализирање професионално. Освен филозофите кои што студираат филозофија и во тој контекст, сите останати професии, сите останати учења, сите останати образовни подсистеми во кај нас, но и во светот, имаат за цел да го способат младиот човек да биде продуктивен, да влезе во трудот. Е сега, влегувањето во трудот
бидејќи повторно ве доаѓам сега на мој терен, да, би кажал дека има крие во себе една подлабока феноменологија која што просечниот македонски граѓани не ја разбира, една тајна има. Да ја откривам ли? Секако. 95% од луѓето себе си во трудот се доживува да се вработи, да истера, нели, да има достоинствена плата, добра работа и да се пензионира. Само 5%, да, па и помалку според светските истражувања, сега не зборам само македонски, туку и светски истражувања, овај глобален феномен, размислуваат да зреат во процесот на професионалната реализација и од аспектот на вработен да станат собствен газда, да станат менеджер, да станат оние кои се само реализира. Да се реализираат, да, да, во делот на трудот како индивидуи, каде што тие ќе преминат од ученици во лидери. Разбираш ли каде е цаката? Е сега и процесот со политичкото зрење на лидершипот во Македонија, но и во светот е во тој контекст, ја ги нареком да дојдеме до аспектот на вистинско лидерство. Вистинско лидерство во политиката, во бизнисот, во образованието. Кој е вистински лидер? Тој е човек кој што прво има една зрелост која му дава дознаење дека која е неговата визија и кои се целите што треба во животот да ги постигне. Мислам дека тука доаѓаат и одговорностите. Апсолутно доаѓаат одговорностите. Кај младите луѓе во контексти на ова претходно што го започнавме, има една интересна феноменологија која што не велам дека е кај сите, но кај голем дел од младите е дека сакам се и веднаш. Тоа понекогаш се случува. Но многупати е една илузија која се пренесува и сакам да упатам еден апел ви преку твојата емисија до младите луѓе, бидејќи сум често опкружен со многу млади луѓе и на факултет и надвор од факултет. Сакам да кажам дека да им порачам дека младиот како млади луѓе треба да си дозволат да бидат и ученици, да бидат менторирани, да учат, да зреат низ процесот и потоа да дојдат до степен каде што ќе можат индивидуално да се реализираат. Дали како менеджери, дали како свој бизнис или како дел од можеби некоја голема компанија каде што ќе бидат успешни работници. Како и да е, процесот на зреење е процес, е все фази. Ако рипнете некои фази, многу често праксата, историјата на бизнисот, на трудот, тоа го покажува ни стотици и илјадници примери, а кога се рипаат фази, многу брзо може и силно да се падне и да се тресне доле. За да се избегне токму тоа, укажувам на овој превентивен аспект, да се зрее низ процесот, но секогаш да се има цел која што ќе треба да ја остори визијата. Која е визијата за секој човек, не само за младиот? И за тебе, и за мене, за секој, па и за пензионерот. Визијата всушност е смислата на живење. Зошто ние живееме? Тоа се тие филозофски и основни прашања, цивилизацијски би ги кажал. Што е и вечни теми. И вечните теми. И дилеми. Но токму трудот има за цел да допира до овие теми и да ги одговара. Абсолютно. Државата треба да помогне како систем сега и општеството, зашто зборевме нели претходно, да помогне да секој индивидуа својата цел животна на постоење да може полесно, поуспешно да ја оствари или да се доближи до нејзиното остварување, што поблиску да дојде до таа цел. Не стои еден животен процес, циклус, колку и да му е даден на човек да живе во години на земјава. Така да, не се ова прашања кои што се, би рекол, пресложени, едноставни се, и ако ги разбереме подлабоко, можеме тогаш и институциите, самиот систем, функционирањето, правото, нормите, законите, да ги моделираме според овие наши, оваа наша визија или визија као за Македонија, ако имаме, која е визијата за Македонија на нарените 50 години? Каде да биде Македонија? Што да направи? Што да се случи во Македонија? Кој го дава тоа? Еве, јас ќе си земам улога на водител, бидејќи сме кратко време пред крајот. Кој треба да биде оној кој што ќе ги поставува целите? Тоа е вечно прашање, дилема. Вечно прашање. Да, Сократ во една прилика вели, демократијата сама по себе е многу лош систем, затоа што ќе им даде можност на глупите, на манипулантите, на криминалците да дојдат на власт и кога ќе дојдат тие на власт, ќе ја уништат самата демократија. И тој вели, со тоа демократијата, кога и дај, ќе биде уништена. Затоа што ќе им даде можност на овие ликови да дојдат на власт и да станат автократи. И да ја уништат. Е, сега, ја не сум толку, може би, поборник на тоа дека просветлена личност во контекст на дали е Луј 14 или е некој крал или не знам што, да, меѓутоа, генерално,
се покажува како многу поефикасен систем кога имаме зрела личност која што води, например, председателскиот систем и во Соединетите Американски држави, во Франција, и во други земји, сега да не ги набројам, кои што за многу краток период успеваат држава која што е во една, би рекол, стагнација, да ја подигнат на многу повисоко економско, финансиско, културно и друго ниво. Но, секако, постојат опасности и овде, затоа што таквата личност многу често знае да се раскомоти во таквата позиција која што ја има и да ја потоа злоупотребува и да не може да се тргне, да се смени од власт, па да се случуваат некои револуции во такви земји и така натаму. Така да, механизмот, вистинскиот механизам, според мене, концептот на лидершипот мора да извира од базата, мора да извира од народот, да. Но за да биде тоа ефикасно и да биде ефикасен систем, мора многу да се работи со граѓаните, не само во Македонија, сегде е тоа во светот така, за да тие бидат зрели и да знаат да одбираат. Многу често слушам кај луѓето дека нели гласале на избори, потоа се разочарале од тие луѓе кои што ги избрале. Јас се слагам дека не можеме ние сите луѓе да ги знаеме какви се приватно, не ги познаваме, ги гледаме на телевизија и тоа е сега еден впечаток. Но мора да се трудиме да ги способуваме луѓето да проценуваат карактери, да ги гледат луѓето не што зборат, туку што прават во животот. Во кој дел тие се осведочиле како професионалци, како семејни или луѓе или не, како активисти за ова или она, што направиле тие? Ме разбирате? Каде се покажали и се докажали за да дадеме добро, да кажем, Наташа е успешна во делот на својата професија, како професор, како педагог, како и во тој дел она може да води, да речеме, и високообразовна институција. Може да води ова или она, ме разбират. Да. Треба во тој дел да се работи, но процесе, зреење, да не треба да се обескрбуваме, само тоа ми е главната проблема. Нашиот разговор може да биде многу долг, имаме многу теми и дилеми, јас ти благодарам што беше мој гостин и што имаше доволно разбирање за ете моите понекогаш природни нешта што ми се случуваат. Меѓутоа, со пријатели тоа може да се пренебрегне. Драги гледачи, ова е крајот на денешната емисија. До следната емисија, бидете добри, среќни, радосни. Добра ноќ!